Дневен център за деца со посебни потреби, отварање клуб за стари лица и волонтерски сервис за стари и изнемоштени лица. Ова се проектите од областта на социјалната заштита кои ги вети кандидатот за градоначалник на Кратово Мите Андоновски. Планирано е да се отвори дневен центар за деца со посебни потреби во основното училиште. Во Кратово има доста дечиња, инвалиди, кои дел од времето планираме да поминуваат во овој дневен центар за деца со посебни потреби. Така планирано е старата зграда на Соколана, која е во собственост на јавното предпријатие за стопанисување со спортски објекти, да ја земеме под владение на општината и тука да отвориме и клуб за стари лица, значи за пензионери. Во општината се регистрирани и 40 на лица со посебни потреби, а живеат и над 1000 пензионери кои немаат своје катче за дружење.